one-on-one web content. Brought to you by Good Nature. Добро, да продолжиме понатаму. Друго, не е срамота да не знаеш, срамота е да не знаеш кого да прашаш. Види се. Глупости. Значи, бате, сега сите Google го прашуваме, нема кој кого да праша. Види, Жаре, Google. Само многу е битно кога буричкаш на Google, кога бараш, Добро. Google History се да избришеш. Се да избришеш. Се на Google History, значи, delete, Зошто ништо па да толку, нема. шо? Ете, жена ми, на пример, гугла микропенис, не знам зошто е микропенис да. Мислам, тоа треба да го гуглам ја, уствари нема везе, бе, мислам, батали. Не, нема потреба, окей, ви благодарам за поддршката. Добро. Google ни е другарче што ни дава одговор на секое прашање што ни е срам да го поставиме гласно. Значи, ако ни е срам некого да прашаме, си го прашуваме Google, така ли? Добро, еве, јас морам да признам дека гуглав, после емисијата кај што гостуваа овие Next Time, мислам се вика, ја барав за дечкото како се викаше, Добро. едниот Стефан или не знам точно како се викаше, барав за едниот информации. За едниот само. Да, па окей ми беше тоа едниот. Едниот е окей? Едниот окей, ама не знам точно кој кој е. Да, и исти се они, двајцата се окей ако ги ротираш, него добро, нема везе. Доста за тоа што гугламе јас, Мац, жена му на Мац и слично. Најдовме неколку работи што ги гуглале познатите од Македонија. Дознавме некои работи? Познатите ги, да бе, дознавме. Како дознавме, бе? Мислам, на кој начин? Имам човек во Google. Кој? Па, да, Спасе, жена му работи во Google. Што збораш, бе? Кафе куварка е. Во Google. Значи, Љупчо Ѓоргиевски гуглал курсеви по бугарски. Вистина. Офле. Добро, и Заев гуглал она, ама да не прават овие бугарски воз, човече. Не, за таков воз уште еден треба. А. Христијан Мицковски, претседателот на ВМРО, да. Третиот за возот? За возот. Гуглал што е партија и како се води во 10 чекори. А, Мац. Ова беше болно малку, Па и ама тој што се глупира да гугла, нека ми се јави, ќе му давам книга од Павле Трајанов за тоа. Како се води партија? Книгата му се вика Јас, партија. Васил Зафирчев гуглал дали одеднаш се станува пејач. Ту, чекај, не знаев дека се занимавал со музика, дека сака музика човекот. Како не пее, неколку песни има испеано. Заедно завршија во иста класа со Пајак. Вистина? Да, Васе одлично пее. А, да, така е. Одиме понатаму. Љупче Златев. Го знаете? А. Љупче Златев гуглал дали боли прв секс. Во неговиот случај ќе боли, а може би и последен ќе му биде. Овој секс. Вака како нафаца што го гледам. Имаш ти некој за гуглање? А, еве и, на пример, Спасе исто гуглал. Спасе? Гуглал, наш Спасе, значи, Шо гуглал. А, Жаре 1 на 1 нов број. Чекај. Пицерија, Гиго, повелете. Лоба. Викторија Лоба. Ја памтиш што гостуваше плавата? Плава, секси и така. Да, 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 памтам. Ја памтиш? А шо со Лоба? Па Лоба, значи, направила прв чекор кон вадење бугарски пасош. Како тоа, не разбирам? Извадила македонско државјанство. А.